Почитувани, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Струмица се подготвува за престојните воредни парламентарни избори, што ќе се одржат на 5 јуни 2011 година. За таа цел, на повикот што партијата го упати до сите граѓани на општина Струмица, без разлика на нивната партиска определба, активно да се вклучат во изготвувањето на нашата изборна програма со своји предлози, идеи и проекти, на мое големо задоволство пристигнаа огромен број на иницијативи кои Општинскиот комитет ги разгледува и втемелува во победничката изборна програма. Граѓаните знаат, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Струмица во последната година успешно ја реализира програмата на кадровска и организациска трансформација на партијата. Тие промени, кои не беа ниту лесни, ниту едноставни, јасно се препознаени од граѓаните на општина Струмица, кои во ВМРО-ДПМНЕ ја препознаваат можноста за реализација на идеи, иницијативи и проекти, со што ја потврдуваат и трајно зацврстуваат нашата определба дека личниот подвиг на секој граѓанин е важна заедничка цел. Почитувани, ја користам оваа прилика да се заблагодарам на сите граѓани што учествуваат во подготовката на нашата изборна програма. Исто така, ве поканувам во престојниот предизборен моментум, наместо говор на омраза и поттикнување на политички антагонизам, во духот на нашите демохристијански определби, Струмица да ја направиме поле за културен натпревар на идеи, иницијативи и проекти. Општинскиот комитет, местните комитети, комисиите, униите на жени, ветерани и младите сили се вистинските места каде што секој од нас може да го даде својот придонес кон заедничката цел. Развиена и просперитетна општина Струмица во силна Република Македонија на патот кон евроатлантската иднина.